Значи, ние се овдека дискутираме као ние у држава да имаме разумна политика, и имаме разумни политичари, и имаме планска некоја визија ние имаме и сега ние разговараме тука, ова е добро. Едноставна е работата. Овие луѓе се во суштина идиоти. Значи, овие не ги интересира никаква визија за државата, никаква оправданост, никаква некоја перспектива што на среден, што на долг рок. Не ги интересира ни дали ова ќе генерира профит, ќе се враќа таа инвестиција, колку време ќе треба да се врати таа инвестиција. На пример, професорот Дејан Трајковски вика, оваа инвестиција ќе се врати за 400 години. На пример, значи, професорот Дејан Трајковски, знаеш што му направија? Му го репортираат профилот на Facebook и го забрануваат да се пренесуваат неговите статуси. Затоа што ние у држава немаме луѓе што се на власт кои што нешто сакаат да направат стварно. Ние на власт имаме идиоти кои што сакаат да крадат. И сега ние тука дискутираме као, ама не, видете, оваа идеја е подобра, а вие тоа што имате погрешна калкулација, треба вака. Ма не ги интересира нив тоа. Не ги интересираат ни инженери, ни професори, ни политичари, ни историчари, ништо не ги интересира. Они зацртале дека чекај сега 2 милиарди ги зимаме, 150 идат кај нас, 150 милиона, чао. И они ќе го бранат тоа со секаква реторика, со секаков наратив за да заштитат криминал, за да се богатат.